zemlja i vreme to mi je považno od sve. Volnego ima spomeni sobeli mirisi od plavi temljani.
Daniela w domu. Lele, na baba ta ją bawi, co się my spijecie. Kąpko jest mi kusato? Nie jest to. A, i masz wreme, ruczekaj w otri? Pakta. Imaš vreme, imaš vreme. Vitlerite na masa, vidite mori. Znaš to višle, gdje se narediš? Ne možeš je tamo pobrzo se reje, to sam najdemo stavaju to. E, tamo sam se začitala. Šubaj kaskom ima, šubaj košulčinja, sad je kol teva, kada tuka. Pa ni boji, šareni, milina. Nema nešto na popus, kaj ta druga kati? A mori ti, ušte za popus ti me razbiraš. Stavaj ona, ostavaj od ovi te limon. Nemam vreme. Treba posle, donde se zem mobilnio. Samsung Galaxy S, četvorkata. Android системче, 5 мегапиксели, камерата джам. Ай, кафе пари бред шо се? 34 дарги. После на кафе кай Волга, Дереса. Лимонада. И на Фейсбуку. Ей, Аро, ми текна. Ела ти кажа нещо на Фейсбук. Како, джаве не си ми чарбаджи. Поруче го врна не има да изрече. Ајман, море славе, пълва кој ќе метеше, повеќе ја растеше. Нека гледаш времето, ќе загинеме в ниво двајцата. Колку толку стопенки нема. And
More, more, полија, дарка, има лушто, демек, ништо не ти остана. Тоа шо за тебе ништо, за некој нешто. Дури многу. Ама јас сакам бе, и има тука шо? Кажи да да, кажи му. Кажвам. Ти пак се капеше? Е, ама не се душира. More, шо е во темница, бе? Цела се засмрде под тоа прашинето вчера шо го брише. Млекото за тело ми се истроши. Пари не ми стигат да си знаеш. Шо да ти стига? Цел ден си елиците светат, цел ден спијат и навечер по тие компјутерите само штракате. Абе, море ви паднала секирата во медо. Новаци живеат сега, моја светлија цела со светла општина е. Александар не е дојде? Е, не иде, излезе на оркеска во 12. Пораше Корхело дел, оттаму во Варо. Па на раното се вели мало нешто ве финал. Иначе ми рече да ти кажам да не говориш до 2 сато. Дај вам усмешките за платјање, 2, 3 сато, а ми ручек време. Море доматин лук бе, шо сто... Смири, воса команда. Абе... Абе, те ги море на масата, те чекат! Добро, добро, не ги видов, не вик. Стори бе! Ручек, па ми... Саборе пјаспа. Брзни нешто на брзина, или... Повече ли нешто, откај ти тико? Ја не се замирисам. Ова е од телефонот. А, читај, читај! За вода. Друга? За... Океј кредито. Виза картичката. За киријата. За струја... Леле, за струјата. Мајката ни се плака, значи. Ами за Венесијата? Ами маш ти не шо си, бе? Се знајдиш? Акај тај за да ти ја спреме кутрата. Море, за вас дадите градешница нам или брндик, там си ги ченките, волна да чепкате и после навечер комади да јадите суви с бестале овде, се научиле скара откај волко, порачи теба пи откај диптико, колбаси откај коле. Абе, дадите грубо... Вие треба грубо да се подадите со лейки да се капите да видите како. Е, грумази!